Неделава по серијата апсење на луѓето одговорни за крвавиот четврток, Иванов во доцните ноќни часови ги викна во својот кабинет лидерите на СДСМ и ВМРО-ДПМН, Зоран Заев и Никола Груевски. Потоа Иванов уште еднаш ги викна истите двајца, но списокот на гости го дополни со Тала Џафери и Али Ахмети. На втората ноќна средба кај Иванов наводно се разговарало да се најди решение за диалог, за решение за наоѓање на решенија за напнатоста на политичката сцена во Македонија. По наоѓање на решението за диалог, најверојатно ќе се најди и решение за решението за наоѓање решение, пошто ќе се најди и самото решение за ослободување на напнатоста во политичката сцена во Македонија. На средбата, покрај решение, е договорено ново свиждање за ново решение во брзо време. Изјавија од кабинетот на председателот Иванов.